Со 23 гласа за, Општина Струмица едногласно изгласа дека новата стратегија за млади што се носи во општината ќе го исфрли терминот родова еднаквост. Наместо родова еднаквост ќе стои еднаквост меѓу мажите и жените. Промената е на предлог на советникот од ВМРО ДПМН Владимир Ристов, кој побара да се разјаснат дел од членовите во стратегијата, додека градоначалникот Костадинов рече дека ставот на општината е јасен и тој дел од текстот ќе се промени. Апелирам, заради појаснување терминолошко, да се интервенира во самата стратегија и секаде каде што стои родова еднаквост, за да немаме дилеми каков е ставот на градоначалникот, а и на советниците, да стои еднакви можности помеѓу жените и мажите. Одлуката на општината е популистичка и на штета на неколку млади трансродови лица кои би биле исфрлени од стратегијата, вели Ирена Цветковиќ од коалиција Маргини. Но она што е многу, уште пострашно, е тоа што овакво здружување на политичките сили и елити го немаме кога се станува збор за прашања кои што навистина ги засегаат младите. А тоа се партиски вработувања, квалитетот на воздухот во Струмица. За тоа ние немаме здружена акција, немаме визија, но за да се заштитат мнозинството биолошки мажи и жени од два трансродови личности, гледаме дека овој тип на популизам, за жал, не само што носи кон ускратување на нечии права, туку води кон едно погрешно водење политика. Епископот Јаков Стобиски пак, кој ги повика пратениците да бидат внимателни со законот за родова еднаквост, смета дека ваквата одлука е исправна и дека и другите општини треба да го сторат истото. Така наречената родова еднаквост е всушност изедначување на мажите и жените со луѓе што сакаат да бидат тоа врз основа на внатрешни субјективни чувства, а не врз основа на објективната стварност и здраворазумната наука. Ја поздравувам одлуката на Советот и градоначалникот на општина Струмица со која бранат реалноста, но и слободата на нашето постоење и безбедната иднина пред се на жените и децата од дискриминација и индоктринација. Се надевам дека и другите општини ќе ги заштитат своите граѓани од родовата идеологија, следејќи го примерот на општина Струмица. Секој нормален човек е апсолутно за полова рамноправност и еднакви можности за мажите и жените во однос на остварување на своите права. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска во медиумите изјави дека законот за родова еднаквост е во работна верзија и во фаза на консултации со сите заинтересирани страни.